Изминатиот период официјалните податоци за коронавирусот во регионот на Гостивар бележат повеќе оздравени отколку ново заразени пациенти, со што бројката на активно болни се намали. Од 310 лица за една недела падна на околу 240. Сепак Гостивар и понатаму останува меѓу првите три подрачја во земјава со Скопје и Куманово по нови потврдени случаи на дневно ниво. Охрабрува фактот што повеќето се со поблаги симптоми или асимптоматски и се во домашна изолација. Од инфективното одделение во Гостиварската болница утрово биле испишани шест излечени пациенти. Останати се 11 хоспитализирани. Од овие 11 случаеви што се на одделение, една е потешко, другите се со средно тешка клиничка слика. Еден имаме амбулантски пациент кој е задржан тука во амбуланта со тест денеска правен, не знаеме дали е позитивен или негативен, али со ниска сатурација. Сатурација е капацитетот на плуќата, да објасниме, значи колку му работи, и тој ќе настојуваме да се испрати за Скопје. Иначе на одделение мирно е сега засега, со овие 11 пациенти и овие пациентите што се позитивни на ниво на Гостивар. Значи, сигурно се со лесна клиничка слика или со средно тешка клиничка слика, чим не се јавуваат кај нас на одделение. Од почетокот на пандемијата во гостиварскиот регион со корона вкупно биле дијагностицирани 790 лица. Вирусот досега го пребродиле околу 520 лица, а како починати се евидентирани 36. Последниот смртен случај е од денешната статистика на Министерството за здравство, а се работи за пациент на возраст од 51 година. Првиот позитивен пациент со корона во Гостивар беше потврден на 19 март. Состојбата со ширење на вирусот извесно време беше стабилна со спорадични случаи. Од крајот на јуни започна тренд на брзо растечки бројки на новоинфицирани. Лекарите нагласуваат дека не може да се предвиди какви ќе бидат тековите во наредниот период. На граѓаните им препорачуваат максимално да ги почитуваат заштитните мерки: маска, дистанца и хигиена.